Здраво да родевте уште едно видео, каде што ова видео ќе збориме за вирусниот геном, односно за некоја си рекомбинација кај вирусите. Иако на едно вакво слично видео имавме некаде на почетокот, така рикап е добар. И да започнеме. Значи, ќе збориме за вируси. Сега, прво прашање, дали вирусите се живи? Сега, ние, иако биологија е наука за животот, не знаеме што е нешто да е живо. Односно имаме одредени критериуми, замислете си го ко чекбоксови, каде што има одредености тврдење. Треба да прави повеќе копии од себе, треба да биде адаптибилна на средината, треба да има метаболизам, треба ова, треба тоа. И на пример ако ги чекира сите овие тврдења, тогаш нештото е живо, така. Нормално имаме проблеми, особено со вирусите и со прионите, тие се скоро ново откриени, еден вид на структури, всушност се протеини, не се ништо посебно прионите, тие се инфективни протеини. Но добро, за нив ќе збориме некојаш друг пат. Сега збориме за вируси. Вирусите не се живи. Значи, тие се на некој начин како многу сложена хемиска структура. Замислете си го како часовник кој го имате на рака, така имате часовник на рака. Дали часовникот е жив? Не, ама изгледа живо, има стрелки, си се движат, прават се, неки има механизми кои го прават тоа. Сега, самиот вирус, знаеме целата структура во најголем дел, ама нема ништо што се однесува у наводници живо. Бидејќи, сега вирусите, пред да објасниме општо структурата, може да ги поделиме вируси кои напаѓаат растенија, и животни. И животни, не знам кога да направам сликичка за животно, ќе направам како маче или како лав некој. Нема врска, кои напаѓаат растенија и животни, или пак, односно општо напаѓаат еукариоти. И има вируси кои напаѓаат прокариоти. И тие вируси кои напаѓаат прокариоти се бактериофагите. Сега, у прокариоти, ако не знаете, тука всушност спаѓаат бактерии, археа бактерии, односно археи и така. Сега, имаат некои си различности во структурата, но ние ќе збориме сега за бактериофаги, повеќе за вируси ќе збориме во молекуларна биологија, многу повеќе, особено и за бактерии ќе збориме, особено методите на рекомбинација кај бактерии, ќе ги збориме многу повеќе во молекуларна биологија. А за вируси повеќе у микробиологија ќе збориме. Добро. Сега ќе се задржиме на вируси како бактериофаги, односно тие кои напаѓаат бактерии. И главната структура им е всушност имаат една полиедрична глава, значи го спомнавме, кој е изграден од протеини, тоа е всушност еден капсид. И сега, внатре има генетски материјал. Овој генетски материјал може да е ДНА, може да е РНА, кој исто така може да биде едноверижна или може да биде двоверижна. Исто така и ДНА може да биде едноверижна или двоверижна. Значи постојат различни вируси. И ова е многу важно за теоријата за еволуција, но нема сега на тоа да навлегуваме. Друго е, имаат како еден вид врат, имаат базална плоча, имаат ноџиња со кои се закачуваат на бактеријата. Сега вирусите се многу мали. И механизмот на кој работат, нели го разгледавме, имаме бактерија, се прикачува вирус, вирусот ја испушта неговиот генетски материјал. Генетскиот материјал на бактеријата не работи веќе. И тука се прават протеини. Едноставно вирусот ја користи машинеријата која е веќе присутна во самата бактерија со цел да се направат повеќе вируси. Генетскиот материјал на вирусот ќе се реплицира така да се внесе, сега со жолта боја ќе обележам, ќе се внесе во секој ново формиран вирус и на крај ќе се уништи бактеријата и сите вируси ќе се искочат надвор. Така сите вируси ќе се искочат надвор. Сега, ова не мора секогаш да се случува. Овие бактерии кои го прават ова, ако сега го пишеме, се вирулентни бактерии, вируси, но има некои кои се така наречени умерени вируси, каде што може тоа да го прават, но не мора секогаш. И еве на што мислам. Значи ваков е например ламда, бактериофагот,
И да видиме што се случува. Значи фаг може ќе се прикачи за бактеријата и ќе испушти неговата ДНК која гледаме овдека со зелена боја. Сега, може да влезе во два циклуса. Значи ова е првиот чекор, така ова се и за двата циклуса, навлегување на фагната ДНК. Може да влезе во литички циклус, кој што претходно го видовме, едноставно ќе се направи, ќе се дигестира бактериската ДНК, значи ќе се уништи бактериската ДНК, ќе се реплицира фагната ДНК, ќе се зголеми, ќе се направат фагни протеини, гледаме овие капсулите кои ќе се направат, сите потребни материјали и на крај ќе се склопат, има различни фази се тоа, и на крај ќе се уништи бактериската клетка, ќе се лизира, бијќи се лизира, затоа е литички, и на крај излегуваат новите вируси. Може тоа да го направи, но исто така може генетскиот материјал од фагната ДНК, овој зелениот, да се инкорпорира, да се интегрира внатре, значи овдека го гледаме, овдека е зеленото, во генетскиот материјал на самата бактериска клетка. И самата бактериска клетка, како што се реплицира, ќе го реплицира и тој. Така, гледаме сега се удвои. Значи се удвои генетскиот материјал на вирусот, кој е внесен внатре во геномот на бактеријата, и тој се седи таков, неактивен. Тој всушност има посебни протеини кои го држат неактивен со цел да не навлезе во литичкиот циклус. Зашто ако почне тој да кодира за протеини, така ако почне да кодира за протеини, всушност ќе тоа ти исто литички циклус. Така да тој седи неактивен и само си седи така и си се реплицира заедно со бактериската клетка. Сега, некогаш може да се издвои пак од нејзе и да навлезе во литички циклус. Значи може да започне лизоген циклус и како што си оди, да се издвои да започне литички циклус, значи наваму да почне да забегува. Но важното за овие умерени унаводници бактериофаги е што може да учествува во овој лизоген циклус. Сега, тој всушност помага за еден вид рекомбинација, зашто се интегрира внатре во бактерискиот геном. Така. Сега, бактерискиот геном кога се реплицира, гледаме тука нели се добиле две клетки. Зашто и кај бактериите се случува еден вид на crossing over, ама не помеѓу хомологни хромозоми, него помеѓу сегменти на истата ДНК молекула. И на тој начин може да се изврши рекомбинација на самата вирусна ДНК. Значи, вака, ќе сумираме, ќе земеме бактериската ДНК, сега се интегрирал овдека со зелена боја ќе обележиме вирусната ДНК, така. И сега бактеријата си се размножува, си прави нели нови копии, и нови копии. Така и при тоа ја реплицира и вирусниот геном. Сега како што реков, може да се случи crossing over и кај бактериите, при тоа бидејќи нема хомологен хромозом, едноставно например овој сегмент може да дојде, не знам, тука. Така. И сега тој сегмент ќе дојде тука. Ова вдека значи ќе се скрати на некој начин. Овој дел ќе се скрати и нормално ќе си се приспои, овие двата дела пак ќе си се приспојат, нема да има така дупка. Но поентата е ќе има некаква си рекомбинација. Значи еден сегмент си иде таму, еден сегмент си се враќа овдека, пак истиот генетски материјал, така само се наоѓа на различни позиции. Сега таа рекомбинација може да се трефне да биде вака, овој сегмент да се фати. И сега тука да дојде. И всушност ќе се измени на некој начин генетскиот материјал на вирусот, кој после кога ќе се откачи, да речеме дека тој ќе се откачи после некое време, ќе влезе во овој литички циклус и ќе образува нови вируси. И сега овие нови вируси ќе имаат видоизмената генетски материјал за разлика од овој почетниот кој ја инфицирал бактериската клетка. Значи како една сумација, овој ја инфицира, се интегрира, влегува во лизоген циклус, додека во лизоген циклус може да се случи рекомбинација на вирусната ДНК, да се одвои пак, па да влезе во литички циклус, и после литичкиот циклус да добиеме нови вируси, кои ќе имаат на некој си начин рекомбинирана ДНК.
Значи ова е многу интересно. И за ова ќе зборуваме, како што реков, повеќе молекуларна биологија, микробиологија и така натаму, но ова е еден вид како вовед, кој што е повезан повеќе со генетика. Добро, тоа беше се за ова видео, се надам дека научивте што ново и ќе се видиме во наредното видео.